Почитувана колешке, значи, за парите да бидат стриктно наменети до изведувачите, претходно имало криминал. Значи, со парите кои беа уплатени за комунали на таа локација, парите кои беа уплатени за комунали во касарната беа пренаменети за друга локација. Ако го имате прочитано законот, вели дека пари за комунали се уплаќаат и се користат за местото за каде што се уплатени. Доколку парите од кога ќе се заврши тамошната инфраструктура останат, тогаш смеат да се пренаменуваат. Тоа е кривично дело. Пренаменување на пари за локација која не е изградена. Ајде, тоа ќе речиме, го расчистивме. Кажете ми пари уплатени пред година и пол за градба на зграда на 13 на горе кај Кеос. И ден денес улицата не е направена, комуналите се уплатени. Ајде, вака, господинот, да ги зборуваме за нешто што не е офицерски дом. Офицерски ќе биде направен од нас. И не треба да се грижите за тоа. Обеќаваме. Обеќаваме и за сите проекти за кои се залагавме, за комплетна Битола. Ќе биде вложено многу пари во Битола, од наша страна. Од централно, али не додека сте вие на локално. Бидејќи повеќе граѓаните и владата наша не ви верува.